Над 100 милиони евра е негативниот биланс кој врз малите и средни компании го предизвика одлагањето на либерализацијата на пазарот на електрична енергија. Фирмите денеска на регулираниот пазар плаќаат по 140 евра за мегават електрична енергија, а на слободниот пазар цените се движат околу 80 евра. Пред да почне либерализацијата за компаниите, викаа дека компаниите ќе имаат повисока цена на електрична енергија. Факт е денеска, а тоа го зборував јас и пред 4 години, а факт е денеска, уште еднаш ќе повторам, дека сите тие компании имаат минимум 40% пониска цена на електрична енергија. Секаде таму, каде што цената е регулирана, секогаш има скриени трошоци кои што некој на некого ги признава, а тие ги плаќаат крајните клиенти. Либерализацијата на пазарот нема да зголеми цената на струјата за домакинствата, уверува Јушев, бидејќи ќе има заштитни механизми и можност граѓаните да купуваат струјата како наречен универзален снабдувач. Неговиот избор ќе заврши 90 дена по донесување на законот. Цената на електрична енергија за домакинствата е загарантирана со две работи. Првата работа е дека ќе се воведе универзалниот снабдувач на кој што ЕЛЕМ ќе има обврска да му дава од 19-та година 80% од собственото производство, а второ со воведување на категоријата на енергетска сиромаштија, која што и покрај тоа на најранливите категории на граѓани ќе им помогне во справување со плаќањето на цената на енергенсите. Со стапување на сила на Законот за енергетика ќе заврши мандатот на председателот и на два члена од регулаторната комисија за енергетика. Наследникот на Димитар Петров, како и досега, ќе биде предлог на владата, а ќе го избира собранието. Ќе се спроведе конкурс на кој се очекува да се јават професионалци кои со години работат на оваа проблематика, а не политички кадри. Дали ние имаме независна регулаторна комисија? Дали таа регулаторна комисија која води човек кој што бил предходно член јасен на политичка партија дава независност? Не. Во моментот регулаторната комисија на Македонија е зависна, но од опозицијата. Со законот за енергетика се раздвојува собствеността на енергетските компании. ЕЛЕМ ќе остане во собственост на владата, МЕПСО преминува во надлежност на Министерството за транспорт, а МЕР ќе биде под Министерството за економија. Паушалот па кој досега го плаќаа исклучените од топлинска енергија ќе се уредува со посебен правилник. И според уверувањата на владата ќе се направи се граѓаните да не плаќаат за услуга што не ја добиваат.